Добро, конечно сме заедно. Почитувани, посакувам добар ден и добре дојде во емисијата Очи у очи. Се надевам, можеме да контактираме, а уште повеќе се надевам дека ќе имаме барем елементарни технички услови неопходни за да имаме воопшто комуникација, а во добрата пак средба и дискусија не се ниту сомневам. Ова имајќи предвид дека речиси целата емисија во тек не можев ниту да се слушнам, ниту да се видам, а уште помалку знам што вие, односно што стигнало до вас преку етерот. Затоа сега барем имаме уверување дека ќе функционираат работите, да можеме да се слушнеме и видиме. За жал се уште со онај еден број 60 90 000 02 повикувачки за Скопје. И ако е да се суди односно се споредува со претходната емисија, тогаш имаме огромен напредок. Ако успееме да функционираме докрај како што треба, тоа ќе биде неспоредливо подобро од велам претходната, а да се надеваме дека утре пак ќе биде неспоредливо подобро од денешната, односно со други зборови дека ќе конечно функционираат и двата телефонски броја, а дека по однос на видеореализацијата нема да има никакви проблеми какви што се појавија и денеска. Дотолку повеќе пак актуелна е првата тема. Немавме ни нешто прилика да ја дискутираме со оглед на околностите во емисијата во тек, но е сепак од еден поинаков аспект, ако го означуваше почетокот на кампањата со сите оние подготовки, сега каква изборна кампања не очекува, нека биде темата тоа, а нека биде токму затоа што токму таа изборна кампања за локалните избори започна со остри обвинувања, со остра реторика, политичките партии ги почна обвинувањата, ги продолжија всушност со уште позасилено темпо, од друга страна оние до кои беа упатени со контраобвинувања или се едно тие со своји обвинувања, па овие исто така контраобвинувања, во секој случај сето тоа само најавува еден вид на уште по-жестока, по-напната трка и ги отвара прашањата токму околу тоа дали нешто конкретно барем и ќе се понуди, а за тоа и дали ќе се реализира пак секако по изборите. По однос на таа реторика генерално беа обвинувањата кој како ќе доживее невиден политички дебакл, кој ќе победи 3:1, орли, кучиња, врапчиња, гласачи и така натаму, сето тоа измешано со одредени сценографии, гестикулации и така натаму, ништо не недостасува, освен она што на вистина треба да недостасува, а тоа барем на овој прв ден од кампањата некако се чини и го има најмалку. Времето е пред нас, 20 дена од кампањата, тоест пред нив времето за да представат, нешто срамежливо почна и да се представува, иако во сенка на сите овие нивни меѓусебни обвинувања, а станува збор за дали, не знам, паркинг места, спортски комплекси, одредени инфраструктурни објекти, што нови, што продолжување на актуелните, дури и дека ќе имало борба против аерозагадувањето. Така да, работи кои се насушна потреба, кои се чекаат со години, барем помалку и се спомнува за нив, дека ќе се размислело, велам, за аерозагадувањето, за спортските објекти, за училиштата и така натаму. Но, ајде, поинтересно е, велам, она што ќе превагне на некој начин. Сето тоа е, секоја кампања, секој ден е всушност зависи од околностите, секоја емисија гледате на што ќе повлече. Ако еден број работи и човек ќе каже добро е, ајде утре е нов ден ќе биде подобро, така и тоа е добро, емисијата добро ни тргнала, па ќе видиме дека може и полошо. Може да биде и подобро да проработат и двата телефонски броја и да нема видеопречки, така велам и со сите работи, па и со кампањата почнува генерално со
со такви обвинувања, дали ќе биде само уште полошо, ќе се фокусирали натаму во таа насока или пак тоа некако ќе падне во втор план и ќе почне секој да си го кажува своето, а не да зборува за другиот. И тоа е навистина некое, не знам, правило кое за жал и тука се пренесува кај поединци кои не може да се отргнат од тоа, но добро, тоа е веројатно и нивен начин, нивна потреба со други зборови, едноставно ненаситна потреба да се занимаваат со другите, а при тоа не се во таа позиција да се занимаваат со другите. Имено, може некој што е психијатар, па се занимава со тој кој му се обратил за помош, па му кажува како бе и што треба да биде. Тука ете и во ова, каде што станува збор за предизборна кампања, значи настап треба да слушнеме кој што ќе понуди, тие на другиот се обраќаат, ние ќе те победиме, ние ќе те растуриме, ќе те тепаме вакати, ќе биде дебакл, ќе доживеш. Не верувајте на овие, тоа се тие кои упропастија, овие украдова и така натаму. Ќе кажев старите броеви, но тоа е, да, 60 првите две, тоа е добрата вест, таа да се надеваме ќе имаме уште подобра и ќе функционираат и тие два. За сега 60-90-000. Ако функционира, ете, добра вест, затоа што не беше баш во добра функција ни денеска, за жал, ни овој еден. Да видиме дали сега ќе функционира, еве да ја отвориме нашата дебата, дискусија и се надевам ако е дебата конструктивна. Повелете, добар ден. Добар ден и убав ден. Добар ден, убав ден, повелете, благодарам и за разбирањето и за трпението, повелете. Нема прилика, многу пати се уклучуваш. Ма знам, не можам ни да замислам колку ете се обидувате. Тоа е виша сила, тоа е тоа. Тоа не може да се спречи, тоа е тоа. И се каква изборна кампања очекуваме? Што да ви кажам? Ветувања, брда и долини, мет и млеко, све што ќе биде најдобро. Нема ништо да очекуваме негативно. Тоа нормално се знаеше. А тоа што ќе биде и како ќе биде, пошто имаме претходни искуства, сега со честна исклучоци секој пат. Негдека има задоволство, некој си го одржува ветеното, меѓутоа пак тоа е индивидуално, не може да биде, не може овако да бидат сите исти. Меѓутоа, знаете, најмногу ми иритира тоа што ќе почнат да се напаѓаат едни со други. Тоа не можам, значи стварно ми иритира. Дајте кажите нешто што можете да направите, можете, не можете, волку, толку, многу се почнало, па ќе се доправи, па за толку време, мислам такви. А овие напаѓања едни на други, да ви кажам, веќе се, не знам како да кажам, прочитани, веќе и народот едноставно е презаситен од таквите кампањи. Така да ја мислам дека некој со нешто што ќе обеќа сега, колку ќе го направи, што ќе го направи, ќе видиме. Меѓутоа, може да добие некој глас и некого да го премисли, некој, или да речам со тоа напаѓање, овој направил, овој отиде, па го нема, па ќе дојде, мислам, тоа веќе треба малку да го исклучат напаѓањето, секој да си кажува што мисли и што може да направи. Да, за мене не мора многу да обеќава, ние знаеме дека не може све да се направи, значи не може да све да кажеш, меѓутоа тоа што можеш да го направиш, кажи. И јасно прво да се направи инфраструктура, да се приклучат на овие што не се приклучени на канализација, тоа е најосновното прво све. Па другото може да почека, али тоа мора да биде под хитно инфраструктура на сегдека во сите општини. И канализација да биде све. Ви благодарам, ве поздравувам. Добро, еве, сликата ни е стабилна, звукот квалитетен колку што слушам, а и она што го слушнавме од првата наша учесничка е, како би кажал, конструктивно, разумно, така да добро е некако, барем 3 точки имаме стабилни и да се надеваме дека така ќе продолжиме и само да ги прошируваме тие точки на наша стабилност. Тука мислам комплетно и на сите овие политички фактори, да се стабилизираат малку, вака како тие нестабилни соединенија, некако како во атомски реактор, само се загрева и прегрева таа температура до критични нивоа. Повелете, добар ден.
Ало? Добар ден, ве слушам, повелете. Добар ден, господин Исо. Да, поздрав до вас Да, и благодарам. поздрав до вашите гледачи. Ви благодарам, повелете. Благодарам јас на вашиот поздрав. Каква изборна кампања не очекува? Па, така да ви кажам, едната ќе бидам реален. Да, предизборна попрецизно би требало, но добро, еве, се едно јасно е, мислам, да. Да, добро, јасна е се. Не очекува од едната страна, бидејќи сите се академски граѓани, што ќе бидат кандидати за градоначалници, и сега ние што се јавуваме овдека, пример, има некој како мене, обичен работник или селанец, некој хигиеничар, како претходно господјата и така, значи составот е крај на това, а друго е таму тие што се кандидати за градоначалници. Сакам да кажам дека Социјалдемократскиот сојуз, бидејќи сум бил во двете партии, ги знам, Велес, пример, можам да ти кажам сите од ВМРО, затоа што сум бил со нив блиски, и од СДСМ ги познавам. Луѓето не можат да бидат арогантни. Значи, сите што се во СДСМ, Велес, пример, не може, ароганција нема во нив. Значи, не можат да бидат толку како овие. Ова е сето ароганција. Ова нешто само да навреди некого без разлика дали е тоа потребно, дали е па дури и културно. Академски граѓани, малце, кампањата нека биде што ќе направиме, што направивме, што треба да се направи и така натаму. Значи да ние, јас, тој и тој, ова ќе направиме, фалбите ќе бидат. Меѓутоа, зошто су навреди? Еве пример, слушам Христијан Мицковски, премиерот на ВМРО, кажува за туј. Та тие не биле орли, биле таму врапчиња, па овај му врати, вика, вие не сте лавови, без сте мачиња. Ова ли е, господине Иксо, понашање на премиер на државата? Поздрав. Благодарам. Но јасно, меѓусебно би рекол. Сега прашањето е кој од која позиција бете помалку или повеќе на некој начин може по-релативно да се гледа или не во таа смисла со оглед на позицијата, но како и да е воопшто начинот на комуникација. Се едно, воопшто и прифаќањето да се комуницира на тој начин е прашање, или не знам, гледат, има нешто ураган на орли се спомнувало и така натаму, па сега не биле орли врапчни и слично. Чекајте, а што значи ураган на орли? Тоа само звучи на нешто деструктивно. Што е ураган? Хаотичен, вртложен вител воздушен кој уништува се пред себе. Деструктивно. Тој што кажува ураган, а што, значи, тој таков хаотичен вител кој не е од воздух, туку од орли. И што ќе уништи се, значи, треба да се спасуваме од нив. Тие кои ги кажуваат тие работи треба да размислат прво што кажуваат, а тие па кои одговараат на тоа уште повеќе. Затоа велам, прво треба да се праша човек ураган, па уште на орли. И тоа е сега неверојатно, сите воскликнуваат од тоа. А чекајте, тоа не плашите или што е, кога доаѓа некоја катастрофа? Хичкок, птици, филмот и така натаму, тоа што овде не се птици, орли туку, ќе во тој ураган кој не е од воздух и кој инаку како воздушен носи и коли и се живо, тука од птици, па тоа ќе однесе и куќи и се, и сите ќе не распарча. Или што треба добро да ни донесе? Па не се кажува така тогаш. Мислам, јасно и кој како ги разбира работите, но кој како кажува ураган, или не знам фронт, или ние сме се во таква некоја терминологија. Се нешто што е или воинствено, или а треба благосостојба да ни донесе. А тоа пак што се спомнува како и овде воопшто не станува збор за проекти, туку кој е како бе, ураган бил, орли биле и така натаму. А таму каде што има навестување за некое за нешто околу некои проекти, тогаш е тоа и тоа неверојатно воопштено. Борба против корупцијата е сега малку е тоа подзакитено. Одлучна борба против корупцијата. Па од независноста борба против корупцијата. Како? Не е тоа, или не знамете, борба против загадувањето. И сега, ништо нема по-конкретно, значи, како е тоа?
како против корупцијата, и стратегии и за реформи, и за правосудството и така натаму и ништо. И сега ќе сега, да, но ние одлучна борба, а овие не биле одлучни претходни. Или што, а сега овие одлучни ќе бидат. Значи, недостасува исто нешто малку поконкретно. На кој начин ќе се направи тоа? Реформи во правосудството? Ајде да видиме, да. Ке се назначи, не знам, комисија некоја која ќе истражува број на решени предмети, на нерешени, на колку се во ФИОКа, кој како и така натаму. Врз основа на тоа ќе видиме резултати од судиите, отсуства од работа, болувања и слично. Малку и таму каде што има навестување, е тоа борба против загадувањето, а како? Има некоја, ќе се бориме, па добро, а како да излеземе, еве, протестите ни се актуелни постојано, и денеска протестираат и токму против загадувањето. И тоа е борба. Борба, но како, што да се смени? Која борба? Или успех ќе биде да престане да се палат депониите? Еве, успешна борба. Тоа е нешто што се подразбира, исто како и ова, да имаме нормално услови, нормални за комуникација, слика, телефонска врска и така натаму. Затоа и велам ова е добро е, па што е добро една линија. Се подразбира да е добро е се гледаме слика. Но тоа е кога ненормалното ќе стане нормално, добро е сега се гледаме, не можевме ни да се видиме во претходната емисија. Ставете добро е сега еден телефон и слика, барем тоа работи. Но затоа е с која ќе ви кажам, чекајте, работиме. Како? Работиме на тоа да се оспособат најмалку две телефонски линии. Работиме на тоа да има, не знам, резервен систем, видео и слично, ако откаже да не се случи тоа. Уште еден излези, такви работи. Тоа се конкретните насоки, инаку да, одлучно ќе се бориме за еве да врската да биде добра. Како? Ќе протестираме. Повелете, добар ден. Добар ден. Дали се слушаме? И сега ураган бил на Орли, а друг пак возвраќа, не, тоа биле врапчиња, а не, а ти одиш по зајци. Повелете, се слушаме ли? Ало? И разберете вие, повелете, да, што, кој сака. Добар ден, господин. Поздрав до вас, се слушаме, да. Јас ќе зборам за конкретно за кампањата, за опишав кампањата помеѓу предложениот кандидат од Македонскиот блок, односно кој го јас патентирав да ви предложам и го предложија и кој го препуштив моите планови и моите приоритети за Кичево, тој нема да вака да коментира. Нема да биде да се противи на другите, да измисла за другите партии. Меѓу албанските партии ќе има препукување, тоа ќе има во Кичево, тројца се албанци, еден независен, од Дуи и Блен, а тоа од Блен и фамилија и на Нади Ахмет, и тоа ќе биде вако површински заради народот, за гласачите, иначе целта ќе им биде иста, ќе нема такви толку препукување, толку навреди, клевети, а на ниво на Македонија, јас ќе кажам пак, на ниво на Македонија, да беше само државната безбедност, што беше управата државна безбедност за време на СФРЈ, да беше тоа судство, да беше тоа обвинителство, сега ќе има факти и докази од овие препукувања партии што се искажуваат сами, кои што се сега, значи најголемите се докази сега се искажуваат само нема кој да ги спроведе тие закони, кривични дела што ги прават вака со претење, со орли, со зајаци, тоа е сепак претење едно нестабилно за државата, државна безбедност. Плюс и во криминалите, се тоа ќе биде, тоа овие партии само се препукуваат кој колку украл, кој што направил, кој што сторил зло на Македонија. Затоа вика, жалостно што нема таква државна безбедност кој што беше во СФР, такво судство кое работи, кое функционира, такво обвинителство, такви органи што немаме, да Македонија се средеше само за избори, вака кои ќе имат теми кои сега се меѓусебни теми кои ќе имат, меѓутоа за избори сега ќе се отвора скроз сите што правеле какви криминални што дозела. Благодарам, ме поздравувам. Да, тоа е тој тип реторика. Кога јас ќе дувнам и ураганот кукичката ќе ти ја однесе, а не јас кога со торнадото моје ќе ти дувнам, па ќе видиш и тебе со куќата ќе те однесам. Се е во таа некоја насога, не само што не се кажува ништо што ќе се направи конкретно, туку деструктивно.
Тоа се тие работи. Кај видиш ти ќе изгубиш 3:1. Ти е ураганно доба, ти тајфун бе, ти орел, ти глушец, ти или што веќе би било, Врапчев, се извинувам да не биде. Да, глушец беше Брнабич за представникот на Европскиот парламент Пицула. Не може човек да ги сите работи кој што кому како му кажал. Повелете, добар ден. Добар ден, кој ни е следен? Добар ден. Да, се слушаме, повелете. Исо, Да, повелете. другарски ти кажа. Кажете. Точно се напрегаш. Рај ослободи. Се Благодарам, да, и се согласувам, добро. Весе и се видиш, што за кого ќе објасниш? Па и вие сте во право што. Ајде вака. Ако излезе од 40% буџето на гласање утре, тоа за градоначалници, ќе се случи пак, инаку не ќе се јави. Секако да се слушнеме ние, тој нека е за добро само, но Така. како и да се слушнеме. Ајде и да излезе дека 30 патерици ќе бидат независни. Се видиме, се е јасно. Што треба да се направи поќе? Што треба поќе да се направи? Нема поќе да овербамо ништо. Тоа е тоа. И сега се прашувам за кого, каде, за кого и каде. Убо кажа, мислам, гледајте, луѓе, 2001 година после инцидентот во Македонија, ВМРО и РТС требаше да мисла со глата као оди државата. Ништо од тоа, како неголеми партии. Зошто поќе да се замараме? Кој ќе излезе на гласање? Нема исто, тоа е мислена иненка. Поќе. Нема, поќе ова е последниот бастион што мислеме нешто ќе се случи. Џабе. Ве поздравувам до гледање. Благодарам, ние се поздравувам да се слушнеме во секој случај, па како и да е. Ако е полошо да си олесниме, ако е за добро, да ете баш ни биде уште подобро. Повелете кој ни е следен, добар ден. Добар ден. Ден, ако сум јас. Вие сте, повелете, да, добар ден. Јас се извинувам што се јавувам повторно, меѓутоа без Ма воопшто не е повторно друга емисија, таа и да не ја спомнуваме, да заборавиме. Бидејќи спомнав, гледачот ме спомна, вика господјата хигиеничарка, ја не знам од каде ме познава и со кого ме меша, и не му е прв пут. Значи, еднашка, не знам, од Велес ме познавал, сега не знам, господјата пред мене хигиеничарка, не знам, јас никого нити спомнувам, нити обвинувам, нити споредувам. Не знам зошто јас сметам толку што ме споредува тој господин од Чашка. Така да само тоа сакав да го кажам, дека човекот има грешка и да престане да ме споредува со некого. Тоа ми оваквото затоа што стварно добро, никого. Мислите дека на вас се однесувало? Па да, пошто ја бев пред него, че претходната гледачка, хигиеничарка, друг пут еднашка, не знам, ме познавала од Велес, не знам, ово нешто, ја немам врска, јас сум овдека од Скопје и родена и цел живот и све. Така да престане да ме споредува, пошто јас никого, сите знаете дека јас никого нити споредувам, нити потенцирам, нити ме интересира, секој си има право, онакво мислам, ова е стварно не во ред да се прави вака, каде емисиите вака од двај кубурите и вие да се јавуваат гледачи уште со вакви работи, мислам да се расправаме, стварно не е во ред, меѓутоа морав да се јавам зашто стварно бев навредена, како да кажам, не сакам никој да ме споредува. Да, јасно. Кога не ме познава. Така да тоа. Иначе за изборите кажав кампањата како кида, јас кажав дека инфраструктура, канализација, водовод, тоа што се најосновните потреби за едно човечко, како да кажам, еден човечки живот, па после другите работи може да попричекаат што треба да се прават. Затоа што мора да направиме инфраструктура ако сакаме сите села, мислам, да бидат и да работат, да може луѓето и таму да функционираат, како што функционираме ние сите во овие градскиве населби, така да тоа ми е поентата најголема, да мислам. Благодарам, ве поздравувам, се согласувам апсолутно, повторно укажувам, не знам до кога, додека навистина е најдобро и најлесно е да се прекинува веднаш, ако не може човек да води сметка за тоа.
од друга страна, имајте вие предвидно и сите кои сте спомнати или евентуално сте се нашле дека се однесувало на вас, апсолутно дека нема, дека е сосема небитно и релевантно кој што работи, во смисла на тоа која му е професијата или професионално со што се занимава, особено ако е тоа честна работа. Тоа нема пак никаква врска со неговата способност, неговиот капацитет да размислува и да каже свое мислење. Апсолутно нема никаква врска, особено ако се земе предвид токму како се обвинуваат меѓу себе, кој е како криминалец и да не ги повторувам сега тие навистина термини кои се однесуваат на патолошки пореметувања на лица кои од законски, значи дека се корумпирани криминалци до диагнози, па ништо не име, затоа велам ниту кој реагира, затоа велам воопшто пак не се вознемирувајте или кој да е ако се нашол да е прозван, особено за професија која е честна и воопшто нема никаква врска со неговото размислување. А и вториот момент е исто така нема врска ниту формалното образование за тоа дали некој има свој став, размислува или не. И обратно, од друга страна, помеѓу овие кои се обвинуваат, сега кандидати, односно партии, односно кои да е власт и опозиција, најголемиот број се со докторски титули и така натаму, што само покажува дека, гледате, дури и обратно пропорционално. Тој морален аспект, културолошки, какови да е, не оди пропорционално со образованието. За жал, колку повисока диплома и така натаму, толку, гледате, поголема безобзирност. Ако ништо друго безобзирност, барем да остане на ниво на размислување, па нека гледа онака под веги и нека си го мисли истото тоа. Дека се диагнози, пациенти, криминалци и така натаму. Или барем па во 4 очи нека си го кажат, или барем таму не во 4 очи, но во тие кругови таму бифеето собраниско или каде иде да е по влада, не е преку пресконференции. Но гледате дека апсолутно, значи, обратно пропорционално. За некој да се оптоварува со тоа, дали во зависност од тоа дали бил наречен дека има или нема какво формално образование и што работи, дека е доведено во прашање тоа што го кажува. Напротив, од таков и ќе чуеш и многу по-соодветен, по-нормален, по-човечки разговор отколку од овие другите. За жал, до таму е дојдено. А од нив би требало да доаѓа тоа. Па да влијае кај нас, кај другите, кои, не знам, сме со пониско образование, со пониски позиции и така натаму, не знам, се јавуваат тука дали е возач, дали е, не е битно кој да е, хипотетски зборувам, дали е хигиеничар, дали е, што е, како е, земјоделец. Па да влијае на него, корективно. Ова е обратно испаѓа. Тие сите коректно се однесуваат, а докторските титули тие се врвни во ширење всушност на такви квалификации. Повелете, добар ден. Ден? Да, вие сте, ве слушам. Овај народ исто шо мисли? Шо мисли кој ќе гласал? Како мисла после својот град да се одржува? Како е можно такви зборови да употребуваат? Не ќе ли да гласат за градоначалник? После тај град кој ќе го воде? Така, ве разбирам, да. Тоа не е добро, мислам. Овие луѓето што, тоа му е дужност да гласат. Како е тоа? Тоа си е морално да се гласа, не е така кој сака. Јасно. И после градот нема кој да го воде. Кој ќе го воде? Никој. И тогај па тешко ќе му било. Уште потешко. То така не оде? Што мислат вие? Се јавуваат, само контра одат. Не гласам. Зашо да не гласаш? То си е дужност, какво? То така не оде. Сега тај, ако не бил, па друг ќе биде. Така не оде што мислат они. То не знам како го стално слушам, ама во
те не претеруват го. Претеруват. Не е убаво за својот град да си мислат лошо. А друго не. За друг, секој си има посебен град, што ќе си води општината. А не е така, мисла, во е цела држава и не гласам, што ќе биде, нека биде. И после ќе ги видам тај град како ќе просперира. Тога ќе видат они. Нака не гласат само. Они така прават и се карат по телевизиите, а друго не знаат културно да направат нешто за својот град. Ето така ви се и со тие работи. Ви благодарам, ве поздравувам, да се надеваме дека еве ќе има, секако има понуда голема, дека ќе има и квалитативна. Скопје, ако не се лажам, 16 само за градоначалник има кандидати. Па ќе се најде, се надевам, некој од нив, барем еден кој ќе даде некаков конкретен резултат. Нешто да функционира на вистина, да не биде на полошо барем. А дека пак граѓаните, избирачите ќе знаат да го препознаат. Односно за секоја општина. Не еден, двајца, има повеќе мина. Особено пак кога станува збор за советниците. Повелете, добар ден. Понудата на советници. Добар ден, повелете за тие советнички листи. Дали се слушаме со некого? Повелете. Добар ден, дали имаме некого? Добар ден. Поздрав, да, се слушаме. Исо? Да, кажете. Не се доискажа прески. Ајде, повелете, да, добро. Јас не знам и не можам да замислам, значи. Не можам да замислам. Државотворен народ се истите што беа балисти 41-45. И сега и само нереди да се правило. Добро, кај се другите националности? Пример. Чи заборајме, чи избркаме од Македонија. А да бил овој градоначалник таму, да било дуи, да бил, чекај бе, или ќе живееме заедно, или не можеме да живееме заедно. Што му е проблемот? Ќе повторам. Како вие сте државотворен народ, кога 41-45 собевте со исклучок на Ибе Паликујче, Рамица, Дикој, што ти ја знам. Како не му е срам да излегува? Тоа е ние. Кај се без другите националности? Кај се прашувам, како само вие, бре, ќе се препукувате, како да е све ова ваше, друг никој не живеј. Никој друг, ни македонци, ни роми, ни ова, ни она. Ајде, на нервоза да не одам. Али еве, Русија ќе го остави поредоко, па ќе видиме кај сме. Благодарам ве, поздравувам. Но ете, тоа е и прашање, значи, каде е секој присутен за себе, ако е тој модел мултикултурен, национален и така натаму. Вчера беше меѓународен ден на бошњаците, те патем сосема, значи случајно ти беше вчера, нема друга, да беше некој друг, ќе го споменев секако. Па што, каде, како беше одбележано или освен онака протоколарна, формална честитка и тоа сосема онака дискретно на маргините помината. И добро, ќе кажете, а што барате повеќе? Па неа да беше нешто друго во прашање? Мислам некој друг. Ќе имавме паради, може би, тродневна прослава и така натаму, огномети. Тоа е тоа, значи, во ред, ајде тогаш, или сите го правиме тоа, или некого нема воопшто ниту протоколарно да му се спомне, или, ете, останатите се едно, затоа кажав, случајно е вчера што беше ова, се погоди. Но кој друг да беше, исто ќе беше, не знам, или на ромите и така натаму. Од друга страна, да е нешто друго за не само на тој народ, туку и за кој да е друг атрибут на одреден народ, се прават огромни фешти. Дури и за тие кои не се државен празник. Немам ништо против, апсолутно. Туку ја правам споредбата, или да речеме, ете, Ден на албанско знаме, тоа не е државен празник. Не велам дека не треба да се прославува, но не е државен во државата. Се знае кој е.
И така натаму. Ова е меѓународен ден на бошњаците. Но затоа прашањето е пак велам и токму до тој што го одбележува тоа, па каде се? Што не направат нешто? Значи, зато не е критика дека ете, не му е државен празник, па прави фешта. Тука имате меѓународен ден и во рамки на државата, па нема ништо. Добро, премиерот честитал. Фала, супер, до година пак. Така и за другите. Па тоа е тоа, значи секој треба да се праша за тоа, кој колку, мислам вклучително, мислам на сите за тоа, кој колку. И македонци така натаму. Ако зборуваме за, ова е сега за жал таа дефрагментирачка, односно фрагментирачки момент, ај посебно да зборуваме. Затоа што е такво, и така е на некој начин недоидено, мултинационално, мултиетничко. А јас би сакал да зборуваме на кохезионо, на дефрагментирачко, на спојувачко. Не за ураган на Орли, па овој ќе враќа дале тајфун, дале торнадо, дале врапче, дале што. И така натаму. Дали овој иде со еден фронт, а овој иде со друга, овој утре ќе иде со една дивизија, овој со оклопна. Туку за обединувачки фактори. За жал, затоа велам ова, кога го зборуваме вака, овие си прават, а што прават другите? Повелете, добар ден. Секој си прави или никој не си прави, освен некој? Повелете. Добар ден. Добар ден, почитувани. Почит до вас, повелете, да, бе, слушам. Поздрав до телевизија 24. Благодарам, поздрав, повелете. Па знаете, кога играат некои деца игра, нарочито не љути се човече, и кога не се задоволни од текот на играта и ќе ја превртат на табличката и човечињата, затоа и така се вика играта, не љути се човече. И затоа јас ги разбирам моите 70 годишни другарчина, што се срамат да кажат дека се од левица, ако и порано од 2004 ја поддржа ова територијална поделба, кој сега дури по 20 години им текна дека не чини, значи признават дека ВМРО било визионерски, кога се спротистави на таа територијална поделба, со кои последици ден денес се сочуваме. Меѓутоа Шекеринска тогаш тие ја послушаа, која ни велеше некои прашања не заслужуваат одговор, и сега таа Шекеринска си е во втор човек во НАТО. Гледате успешна кампања си има таа. Значи политичарите како и да ги завртите, ќе си се снајдат. И овие што викаат да не гласаме, обично се делат на две групи. Едните решенија ни нудат туристичка агенција УДБА за да носат туристи на Голи оток, а втората е анархија. Анархија ни нудат, односно да се испотепаме по улици, да нема ред и поредок во државата. И тоа се оние истите што ни велеа дека сите се исти. Па ако се сите исти, значи сега нема потреба од избори, така? Дајте да излезете на улица и кажете, луѓе, нема потреба од избори, да ги оставиме овие градоначалници. Ако нема потреба од избори, не? Или пак, например, слушам некој мислење, не излегувам на избори, ќе се збогатат градоначалниците. А значи тие што не излегуа да гласаат, значи тие граѓани што не гласаат, значи тие се збогатија. Значи, секоја таква теза им пропаѓа токму на ваквите дебатни емисии. Затоа јас и ги поддржувам демократските дебати, каде ги сочиме аргументите. Благодарам, поздрав до вас. Добар ден, повелете. Повелете, додека го вклучиме следниот гледач со оглед на ова една линија. Повелете, веднаш нека го вклучи. Ало? Да, повелете, се радувам што добивте врска. Повелете. Здраво, Исо. Да, здраво, повелете, да. А каква изборна кампања не очекува? Исо, изборнава кампања е почната уште пред еден месец. И повеќе можда. Меѓутоа, нема што да очекуваме кој знае што. Прво не кажа ни СДСМ, ни ВМРО што сработија овие 4 години нивните градоначалници. Да поднесе извештај пред граѓаните, да знаат граѓаните што добиле и што не добиле. А всушност граѓаните што не добиле знаат, бидејќи ништо не сработиле. Друго, во изборната кампања очекуваме само лични навреди. Гледаме по однесувањето на Мицковски. Не може ден да не излезе за некоја изјава, оди фрла негде лопата, сечи машна, и обавезно
Навредите се на другата страна. Ја не ги бранам СДС, ниту па сум гласала за нив. Повеќе сум гласала за ВМРО. Меѓутоа, не е убаво со такви грди зборови, со таков грд речник, да ги понижуваш противниците. Од што зависи то? Грдиот речник негов зависи од домашното воспитување, од колку книги прочитал и не знам каде се шетал по улиците, па тие зборови што ги употребува сега, сите овие 15 месеци ги научил. Како улицар, така испаѓа. Не е убаво да се навредува лично. Ако имаш нешто против што не сработил, кажи. Тоа и тоа не сработи, а тоа сгрешија. А јас да го навредам Исо. Исо е ваков, например грд, прво ќе се погледнам сама во себе во гледало, па после ќе го навредам Исо. Тоа не е во ред. А тоа му е него секојдневна комуникација на Мицковски. Благодарам, поздравувам, но се едно, и ако го коментирате тоа, или кој да е, зависи од тоа што го правиме. Ако правиме, не знам, надпревар за мис или мистер, па тогаш да, кој е поубав, кој е помалку. Ако дискутираме, повелете, добар ден да дискутираме. Како што треба. Имаме ли некого? Или на крајот сме за жал. Сакав да кажам, ирелевантни се тогаш тие работи. Токму како што кажав, кој што работи. Дали е, не знам, возач, или е бизнисмен, или е се едно, има или нема пари и така натаму. Тоа се работи кои, ако зборуваме за друга тема, а како ги заработивте првиот милион, па ќе зборуваме за тоа. Ако одиме на мистер, а како, од каде вие правевте операции естетски, не и слично. А ако зборуваме за тема, конкретна политика, општество, се едно секојдневие, тогаш ништо тоа не е предмет. Не сме ние, туку состојбите. Благодараме те за учеството, за тоа што придонесовте, за тоа да имаме успешна емисија. Се надевам дека и утре сите овие технички околности ќе ни одат на рака и дека повторно ќе бидеме во полна форма. Имајте во полна форма, пријатно попладне. Довидување.